Пред нас се неколку недели во кои ситуацијата може да биде навистина критична, алармира првиот човек на Министерството за здравство. Загрижува зголемениот број на нови случаи со коронавирус, а се зголемува и потребата од хоспитализација на пациентите кои имаат потешка клиничка слика. Состојбата во болниците дава уште еден предупредувачки знак. Четвртиот бран зема замав. Пред нас е неколку недели во кои што ситуацијата може да биде навистина критична. Има зголемување на бројот на новодиагностицирани пациенти и пациенти за хоспитализација, посебно во неколку градови, во Тетово, во Гостивар, во Кичево, во Куманово. Тука се исполнуваат инфективните оделенија, дел од пациентите се префрлаат и во Скопје, инфективната клиника е пополнета со овие пациенти, секако и со дел пациенти кои што се диагностицирани во градот Скопје. Сега се активираат останатите ковид центри. Анализата покажува дека зголемување на бројот на новодиагностицирани има во градовите каде процентот на вакцинирани е многу мал. Дури 90% од новозаразените немаат примено ниту една доза од вакцината. Во главниот град пак деновиве расте интересот за вакцинација, а најавените рестриктивни мерки ги натераа граѓаните масовно да одат во вакциналните пунктови. Пред поликлиниката Јане Сандански, камерата на Алфа забележа голем метеж, но граѓаните не чекаат долго за вакцинирање. Дел од нив сметаат дека целта на здравствените власти со новите мерки била на психолошки начин да ги убедат да се имунизираат. Па нема метеж, да ви кажем право. Од кога дојдов не пројде ни 5 минути према терминот. Се вакцинира, ми го дадоа резултатот. Сега еве дојдеме им закажано. Ако тера по закажано брзо џиде. Ако тера без закажано споро ки. Закажан термин? Не, вака дојдов. Директно и брзо пројде. Што мислите за мерките кои ќе се однесуваат за невакцинираните? Тоа е повеќе психолошка некоја мерка што ја донесува, меѓутоа може би не е издржана. Брзо оди. За втората оди брзо, за првата се изгледа е поспоро. Откако министерот ги најави рестрикциите кои стапуваат на сила во понеделник, нагло се зголеми бројот на луѓе кои сакаат да се вакцинираат, а во просек во денот првата доза ја примаат околу 8.000 граѓани.